Димитар Ковачевски ќе има 48 часа да ги сослуша аргументите на власта и опозицијата во собранието за новиот предлог владин состав да го помине собранискиот филтер. Опозицијата веќе се спрема за сериозна дебата и соочување на аргументите зошто предлогот на Ковачевски не е прифатлив за нив, но и зошто бараат нови предвремени парламентарни избори. И денес од партиското седиште со порака до Бихачка дека ќе ги искористат сите расположливи институционални средства кои што им стојат на располагање. ВМРО-ДПМН максимално ќе ги искористи своите институционални можности и ќе ги искористи 48-те часа за расправа во Македонското собрание со цел на јавноста да ја докаже дека ова е уште една резервна и како и предходната најнеспособна влада на СДСМ. Од СДСМ пак и деновија во своите реакции порачуваа на опозицијската ВМРО-ДПМН и нејзиниот лидер Мицковски, наместо да се интересираат само за предвремени парламентарни избори да покажат конструктивност и соработка, за да може во собранието да се изгласа новата влада на мандатарот Ковачевски, а од понеделник да се пристапи кон решавање на реалните проблеми и предизвици пред кои се исправени граѓаните. Новата влада не само што има легитимитет, туку има и проширено и стабилно мнозинство во собранието. Оттаму владата има полн легитимитет да ги носи сите одлуки и да ја спроведува владината програма во интерес на граѓаните и државата. Празните обвинувања на ВМРО-ДПМН се само недостаток на аргументи, недостаток на политика, предлози, идеи од опозицијската партија во која ништо не се променило. Додаваат од СДСМ и од албанскиот опозицијски блок велат ке ги изнесат своите аргументи зошто предлогот на Ковачевски не е прифатлив за нив. Седницата во законодавниот дом, на која е ставена оваа точка за избор на новата влада, е закажана за утре со почеток во 11 часот. И дел од помалите партии кои се од владачката коалиција пак го условија гласањето на новата влада, бараќи да се донесат и измените во изборниот законник. За овој предлог се потпишаа Демократскиот сојуз, Либерално-демократската партија, Дом, ВМРО Народна партија и Демократската партија на турците. Велат не одстапуваат од барањата за една изборна единица на цела територија на земјава. Новиот предлог владин состав треба да се најде на собраниска седница пред народните избраници овдека во законодавниот дом утре. Во зависност од расправата, тој треба да биде изгласан најдоцна до недела пред полноќ.